Кој годинава ќе сади тутун во Штипско? Откупот заврши, се подготвува новата реколта. Површините се зголемија, но се намалува бројот на кооперанти. Повеќе сакаат државна работа, отколку да садат и нижат тутун, велат од Здружението на тутунари. Се намалуваат кооперантите, сите го избегнуваат тутунот, затоа е макотрпна работа и секој сака да се запосле на државна работа. Тутунот лани во Штипско се засади на 116 хектари, претходната година на само 103 хектари. Тутунарите почнаа со пријавување на планираното производство. Од тутун тешко се живее, откупните цени се ниски, се жалат тутунарите. Добиеме, добиеме субвенција, таа е добро е. Од тие, мислам, од ова живееме ние. Нема прва, убав тутун оваа година, убав тутун, а нема цена. За прва тутун има оваа година. Ама нема, не дават. Вие живеете од тоа до година, ќе садите ли шо, како? И па садиме. Па јас со фамилијара, пет души работам, па имам 2 тона тутун. Па ако се сплаќа, па ќе работиме повише. Ако не се сплаќа, па народов ќе се оде у фабриките ќе работи, шо? Повеќе од 200 семејства во Штипско, претежно од карбинските села, егзистираат од производство на тутун. Од ланската реколта се откупија 130 тони на тутун со просечна откупна цена од 206 денари за килограм. До крајот на март тутунопроизводителите треба да го пријават производството. Во подрачната единица на Министерството за земјоделство досега се издадени 60 бели картони. За новата реколта ќе се зголемат субвенциите за предаден тутун по 80 денари за прва, 70 за втора и 60 денари за пониските класи на тутун. Производителите побараа и до 30% повисоки откупни цени на тутунот.